Со завршувањето на проектот, или можам да кажам документарниот филм Антологијата на рок музиката во Битола, мислам дека заслужив еден одмор, пошто бев еден период малку обврзан околу тој проект. Значи, по проекцијата на тој проект кој што беше во склоп на Битфест, се разбира, заминав на заслужен одмор, но можам да кажам дека одморот го комбинирав со работата, затоа што заминав Будимпешта на Зиге фестивалот. Таму останав неколку дена, за после тоа, нели, веќе да заминам на одмор и тоа во Истанбул една недела. По враќањето од Истанбул, една недела, еден ден останав во Битола и се разбира веќе наредниот ден на седум-осум дена заминав во Будва, веќе тоа можам да кажам како заслужен одмор. Се разбира, во Будимпешта имав можност да ги гледам, или на Зиге фестивал имав можност да ги гледам The Arctic Monkeys, Blink 182, Prodigy, Korn и многу, многу бендови кои што имаат врска со рок музиката и кои што немаат врска со рок музиката. Во Истанбул, во Hard Rock Cafe, имав можност да последам неколку локални бендови кои што навистина имаа добар настап и ми оставија добар впечаток, а се разбира, на Будва бев само на одмор каде што уживав во убавините на Синото море и се разбира сето она што го нуди Јадранското.